Пред две години некој во името на јавното претпријатие ИСАР на улицата Коле Неделков во Штип фрлил 73.000 евра. Оваа констатација доаѓа откако по дефект на истата улица на кој инвестирале екипи од ИСАР, се појавија овие огромни дупки на асфалтот како резултат на подземно свлекување на земјата. Се вршело целосна промена на водоводната и на канализационата мрежа и асфалтирање. Две години подоцна, на оваа иста улица е констатирано дефект на водоводната линија, по кој што дефект е настанато оштетување на коловозната лента. Е констатирано дека практично не е извршена промена на водоводната мрежа, односно и покрај тоа што е најавено и покрај тоа што е вршено реконструкција на улицата, е оставена старата водоводна мрежа. Според директорот на ИСАР Трајче Здравков, дефектот е саниран, но комплетна повторна реконструкцијата на линијата ќе се случи по Нова година. При дефектот, дел од асфалтот на оваа улица е оштетен и со тоа се одвива отежнат сообраќај. Така да ние ќе предвидиме наредната година во нашата програма комплетна замена на водоводната линија овде, но за тоа ќе ни требаат дополнителни пресметки колку ќе чини. Слични проблеми со изведбата во Штип во изминатиот период имаше на повеќе локации, како на пример на улицата Панче Караѓозов, Личка и некои други, кои од сметките на јавните претпријатија повлекоа дополнителни милионски износи.